Од анализата за застапеноста на културите во источниот регион може да се заклучи дека поледелското производство е доминантно во регионот, а приближно еднаквата застапеност на јачменот со пченицата и релативно високата застапеност на пченката укажува на добра база за сточарско производство. Сепак, од житните култури во овој регион најголемо значење има оризот, кој, иако е застапен на условно мали површини, некаде околу 4840 хектари, има огромно значење за растителното производство во регионот. 99% од вкупното производство на ориз во земјата се одвива токму во источниот плански регион. Производството на ориз во регионот треба да се унапреди, да се подобри сортиментот и да се добие посакуваниот квалитет, со што ќе се добие уште еден бренд со извозен потенцијал. Доминантна фуражна култура е луцерката, а доминантна индустријска култура е тутунот, што е слично со сите региони во Македонија. Градинарството не е многу застапено. Источниот регион е најголем производител на компир во државата, кој исто така е бренд самиот по себе, баран на пазарот како беровскиот компир. Во однос на овошните култури во регионот доминира сливата и ова е најзначаен регион за нејзино производство. Лозарството има потенцијал во Штипскиот регион. Сточарското производство е представено доминантно преку неколку видови домашни животни, овци, кози и свињи. Исто така значајно е да се истакне дека овчарството како традиционно производство кое обстојува во регионот и е препознатливо како посебен производ, овчеполската овца и беровското сирење, кое во последно време е надополнето и со козарско производство. За источниот регион значајно е тоа што во споредба со вкупниот број на грла за одделните видови во Република Македонија, 26% од свињарството се реализира токму во овој